што значат и како влијаат колачињата што секој вебсайт бара да ги прифатиме. HTTP колаче е мал податок кој што го испреке веб страницата и се чува на компјутерот на корисникот од страна на прелистувачот. Тоа е смислено за да запомни одредени информации, како на пример предмети што сте ги купиле онлайн, да запомни одредени информации за вас што претходно сте ги внеле, како на пример име, презиме, адреса, лозинка, број на кредитна картичка или страници кои што претходно сте ги посетувале. Колачињата се смислени од веб страницата, инсталирана на вашиот компјутер за понатаму да се создаде профил кој што представа ваш дигитален отпечаток. Поради тоа може да се случи доколку прегледувате некој производ онлайн, понатаму да ви се појавуваат реклами за тој производ или за тој бренд. Колачињата се едноставно текстуални датотеки, но бидејќи може да ги следат нештата што ги гледате на интернет и да кликнете на нив, се сметаат дека предизвикуваат ризик за приватноста. Поради тоа запомнете дека колачињата не може да му наштетат на вашиот уред, секогаш ќе имате можноста да не ги прифатите колачињата, тоа конкретно се однесува на странични колачиња или third party cookies, и секој прелистувач има одредени конфигурации во однос на колачињата кои што можете да ги конфигурирате со цел да бидете безбедни.